неговата екселенција, амбасадорот Џес Бели, амбасадор на Соединетите Американски Држави. Ја користам оваа прилика да му посакам најтопло добре дојде, воедно да му се заблагодарам за истата посета и за сето она што американските граѓани го прават за нашиот град во делот на имплементација на голем број на проекти представени преку организациите кои делуваат во Република Македонија, а една во нив е секако и УСАИД. На овој денешен состанок разговаравме на повеќе теми, во делот на плановите, како Куманово планира да се шири, да ја развива економијата, да ја развива постоечката инфраструктура, се задржавме и во делот на разговорите за развојот на инфраструктурата, во делот на образованието и заедно констатиравме дека подолг временски период недостасуваат во градот капитални инвестиции за развој на воспитно-образовниот процес. Воедно сакам да го искажам моето најтопло добре дојде до господинот амбасадор, до неговиот тим, да се чувствуваат денеска како дома во Куманово, бидејќи Куманово е пријател на Американската амбасада и на граѓаните на Соединетите Американски Држави. Голем број на наши сограѓани поминале и работеле за американски компании и тоа е од особено значење, бидејќи ние чувствуваме и директен финансиски бенефит како град, како граѓани, како заедници од тоа што работиме директно.